Штипските плави полека, но сигурно се доближија кон лидерот на второлигашката источна табела, тимот на Беласица, и сега бодовната разлика изнесува само два бода. По нерешениот исход во директниот дуел во Струмица, Брегалница веќе утре сабота можеби ќе го запоседне самиот врв на табелата. Беласица ќе гостува на незгодниот тим на Кожух во Гевгелија, а пак на градски во Штип Брегалница ќе се сретне со тимот на Осогово од Кочани. Во случај на победа на Брегалница, а пораз на Беласица, тогаш ќе дојде до смена на врвот. За утрешните средби веќе се делегирани официјалните лица. Главен судија на средбата во Штип ќе биде Фатон Мустафи, а ќе му помагаат Насуф Лјатифи, Хабил Лево Река и Пларен Салихи, сите од Тетово. За контролор е делегиран Орданчо Ангелов од Неготино, а делегат ќе биде Тони Николовски од Скопје. Еве ги комплетните двојки за ова девето првенствено коло. Тиквеш Плачковица, Кожух Беласица, Брегалница Осогово и Победа Валандово, Каменица САСА. Поради сврлањето на тимот на Хоризонт Турново, слободен ќе биде тимот на Борец. Сите натпревари ќе се одиграат во сабота, 21 октомври, со почеток во 14 часот и 30 минути.